Почитувани представници на медиумите, денеска сме тука. Влеговме во штабот на мојот противкандидат Јагнува Куновска, да ја оставиме нашата програма, изборната програма на СДСМ за Карпош. Со тоа сакаме јасно да демонстрираме дека Социјалдемократскиот сојуз и јас како кандидат имаме програма која е во интерес на граѓаните, да се запознаат со нашата програма, со нашите проекти кои се таму. Во исто време сакам да го искажам моето задоволство дека нашата позитивна кампања наоѓа на добар одзив кај граѓаните. Нашите проекти внатре, пред се во делот на стратешките проекти, како што е изградба на пензионерскиот дом, изградба на детски градинки, гасификацијата како проект, бесплатното паркирање, односно изградба на катните гаражи, нашиот проект за 1 евро легализација за терасите во Карпош, плоштадот на Вардар и многу други проекти кои се во програмата, да имаат можност да се запознаат и да сфатат дека позади Андреј Петров не стојат само проектите во минатото кои ги реализирал како градоначалник, туку и оние проекти кои имаме намера во иднина да ги реализираме. Со тоа ставаме на знаење на сите дека СДСМ тоа што ќе го вети, ќе го исполни. На крајот би сакале преку нашата програма да запознае дел од работите што ќе ги направиме во Карпош како идна власт во општината Карпош, бидејќи Карпош е многу повеќе од секој од нас. Карпош е иднината на сите нас. Ви благодарам.